По повеќе од 20 години, конечно новата болница во Кичево се гради со зголемен интензитет. Со одлука на Владата на Република Македонија преку Министерството за здравство започна доградбата и адаптацијата на новата болница, која ќе биде од најсовремен тип. Објектот се гради на површина од над 6500 метри квадратни, од кои околу 4800 се на постоечкиот објект и над 1500 метри квадратни од доградбата на објектот. Во тој простор ќе биде сместена ЈЗУ Општа болница Кичево со четири оделенија кои што ќе бидат носечки на здравствената дејност, тоа се интерно оделение, гинеколошко-акушерско оделение, детско оделение и хируршко оделение со пододеленија, урологија и ортопедија. Во рамките на објектот се градат и две операциони сали, се подготвуваат две родилни сали, како и сали за ендоскопија и цистоскопија, односно болницата ќе содржи сѐ она што е потреба и тренд на модерното здравство. Во моментов градбата е во фаза завршна, градежните работи се при крај. Завршено е со поставувањето на довод, на одвод, поставувањето на парно грејање е во најголем дел завршено, остануваат уште неколку единици кои што треба да се оспособат со прием за парно грејање, а во почеток е поставувањето на скелиња со кои што треба да се изработи и фасадата, така да очекуваме во најскоро време оваа болница да биде спремна за работа, затоа што навистина во Кичево е многу лоша состојбата со постоечките објекти во кои што функционираме, така да очите на сите наши граѓани, а и на сите вработени се вперени во оваа болница, затоа што сите очекуваме, и ние вработените, но и граѓаните, еден пружање на здравствени услуги во овој регион, во едни попристојни и понормални услови. Болницата ќе биде опремена со најсовремена апаратура, додека пак во моментов 16 доктори се пратени на специјализација, а и останатиот кадар ќе продолжи да се усовршува. Новата болница своите услуги ќе ги нуди на над 60.000 граѓани од општините Кичево, Пласница и Македонски Брод.